Дозволете, значи, дозволете ми, најмалку, дозволете ми. Има ли друг нарушател? Ве молам, скриете се, ве молам. Ве молам. Значи, дозволете ми, колега, на комисија не присуствувавте сите. Јас мислам дека моето 5 минути излагање и покажување на дел од аргументите кои ги имам, за да ви доведе малце совест да расудувате правилно и да не поддржите во оваа одлука која е во интерес на граѓаните, нема ништо да штети. А ако вие не сакате да ги слушнете нашите аргументи и штитите на штета на граѓаните нечии бизнис, лични интереси, тоа е ваше право. Ако сакате, јас можам да си заминам, тоа се само три аргументи за почеток, да одлучиме правилно сите дали треба оваа точка да биде прва или не. Ако ми дозволите, во ред. Ако не... Вака, ве молам, Горан. Еве, уште еднаш до медиумите ги замолувам и ако сакате, еве, на пауза можеме да се договориме, да кога, ако се усвои точка, добро, како се сака советот. Ако не, би направиле дури и пауза, медиумите повторно да се вратат и битолската јавност да биде запознаена со целата точка. Медиумите се поканети да бидат присутни на целата седница од почеток до крај. И ништо тука нема спорно, не знам вие зошто претпоставувате дека медиумите ви се заминале. Зошто претпоставувате? Ве молам. Кај е нарушено? Статутот и деловник.